Председателот на Комисијата за спорт Дејан Здравков денеска најави отворање на јавен повик за спортист на годината. Повикот ќе трае од 18 до 29 декември, а одлуката за спортист на годината ќе ја донесат Комисијата за спорт и спортските новинари. Пријавите и критериуми за избор на најдобар спортист во категориите пионери, кадети, младици и сениори може да се симнат и да се најдат на веб страната на Општина Штип или да се подигнат во печатена форма во просториите на Општина Штип. Пријавите се доставуваат од 17.12.2021 година до 29.12.2021 година до Комисијата за спорт при Совет на Општина Штип и пријавите кои ќе пристигнат по истекот на крајниот рок нема да бидат пред... Датумот на прогласување Здравков не го прецизираше, но најверојатно тоа ќе се случи околу 20 јануари.